Формацијата Главочица ја создава брана со камено насипно и глинено јадро, која е изградена на околу 20 километри северозападно од Струга на реката Црн Дрим. Градена е од 1960 година до 1965 година. Езерото е долго 12 километри, најголемата широчина е 500 метри, а просечна широчина е 160 метри, најголема длабочина е 110 метри. Има површина од 2,7 километри квадратни и акумулира вода од 58,4 милиони кубни метри вода. Акумулацијата изобилува со риба и е рај за рекреативните риболовци. На Главочица се ловат капитални примероци на крап со тежини поголеми од 20 килограми, се лови на пливка, сопченка, леп и разни видови на теста, подготвени од локалните мајстори, се лови на современа крапска метода со олово на дно, на разни видови буили. Езерото поседува и патека за натпревари во крапски риболови, каде се одржуваат домашни и меѓународни натпревари со големи улови. Акумулацијата се наоѓа на природниот пат на мрез на Охридската јагола и се ловат големи примероци на јагола со олово на дно, со грозд, црви, пијавици или на мали рипчиња. Акумулацијата овозможува риболов на бела риба преку целата година, се лови скобус и во летниот и во зимскиот период на леп и разни видови црви. Кленот во летниот период може да се лови и од брег и од ловен објект на сите видови вештачки мамки, воблери, блинкери и мушици. Се лови со помош на пливка, на природни мамки како пченка, леп, дренка, вишна и слива. На акумулацијата се ловат три видови пастрмки: охридска, радешка и виножитна пастрмка, на блинкери, воблери, силиконци, на разни видови вештачки мушици. Грунецот и писот, охридската млена и моранецот се ловат на леп, црн црв и парче пијавица. Плашицата се лови на бел црв. Во зимскиот период се лови сребрениот карас на пченка, леп и на црн црв, кој достигнува рекордни големини, поголеми од 4 килограми. Акумулацијата е во близина на туристичките центри Охрид и Струга и во ноќните часови може да се рекреирате со риболов на крап и јагола и да уживате во природата и тишината надвор од градската бучава.